Председателот на регулаторната комисија Марко Бислимовски денеска повара од БЕК да се сторнираат сметките за парно грејење кои ги добија Скопјани по реакциите дека тие се повисоки за 40%, наместо најавеното покачување од 14%. Бислимовски вели дека граѓаните добиле повисоки сметки единствено поради тоа што во нив не била вкалкулирана субвенцијата, која што владата ја дава за потрошувачите на топлинска енергија во градот Скопје. Во изминатите два дена добивме голем број на поплаки од граѓани, согласно кои сметките за топлинска енергија се зголемени за некаде 40%. Единствена причина за зголемувањето на овие сметки е поради тоа што во овие сметки не е вкалкулирана субвенцијата која што ја дава владата до потрошувачите на топлинска енергија во градот Скопје. И од тие причини имаме значително зголемени сметки. Со цел да се избегне оваа ситуација, Регулаторната комисија за енергетика бара БЕК да ги сторнира сите сметки кои што се испратени до потрошувачите и да се изготват нови сметки во кои што ќе биде вкалкулирана субвенцијата која што ја добиваат граѓаните од страна на владата. БЕК за телевизија 24 образложи зошто се поголеми сметките за парно и воедно одговори за обвинувањата на Бислимовски. Услугата снабдување со топлинска енергија за грејната сезона 2022-2023 се фактурира согласно последната одлука донесена од страна на Регулаторна комисија за енергетика на 29.07.2022 година. Воедно, ви информираме дека одлуката на владата на РСМ за субвенционирање истечена на ден 30.04.2022 година, односно не постои правен основ за аплицирање на субвенции во авансните августовски фактури до потрошувачите. Бислимовски денеска порача и дека има информации за компанија која планира да го преземе снабдувањето со топлинска енергија, откако БЕК ги загуби лиценците, но продолжи да раководи со парното грејење додека владата не одреди нов оператор.